Со Технолошкиот парк студентите на Универзитетот на Југоисточна Европа ќе можат во соодветни услови да ги развиваат своите бизнис идеи. Опремен е со технологија со која тие имаат непосредна соработка со бизнис секторот и можност да одговорат на неговите потреби. Некои од студентите веќе имаат план за реализација на своите проекти. Технолошкиот парк ни овозможува нашите бизнис идеи да ги развиеме и да прераснат во реален бизнис. Се разбира дека универзитетот ни нуди технолошка и административна поддршка и ова е совршено место за да почнеме и да изградиме сопствен бизнис кога ќе излеземе од универзитет. Би сакала моето училиште да им овозможува на студентите да полагаат DAF тест, кој е еквивалентен како TOEFL, само што е на германски јазик, и преку тој тест се одредува нивото на знаење на студентите за германски јазик, кои што сакаат потоа да го продолжат своето образование, односно мастер студиите во Германија или пак да работат. Për studentët, na mundëson të hapim biznese të reja. Студентите се заинтересирани за ваква практична настава. Сите компании кои се активни во овој проект имаат можност за развој и успешна иднина. Технолошкиот парк ќе придонесе за подобра соработка меѓу триаголникот универзитет, стопанство, владини институции, за што поддршка дадоа министрите за образование и за економија. Успешен пример за таа синергетска соработка помеѓу универзитетите, бизнис секторот и владата во последните неколку децении се токму резултатите кои се покажуваат помеѓу технолошките паркови, како овој што ќе го видиме токму овде денеска. На мое големо задоволство, можам да кажам дека е особена чест што ќе го отвориме сите заедно првиот технолошки парк од ваков вид во Република Македонија, формиран токму овде од страна на бордот на Универзитетот на Југоисточна Европа. Технолошките паркови сами по себе се стратегиски инструменти за регионалниот развој, кои поврзувајќи компаниите и факултетите ги поттикнуваат развојот на стопанството и општеството, ја стимулираат иновацијата и придонесуваат за комерцијализација на резултатите од бројните научни истражувања кои ги спроведуваат асистентите, професорите и сите стручни соработници на универзитетите ширум светот. Токму овој технолошки парк ќе придонесе за да студентите, освен теоретските знаења, подобро ги усовршат и практичните знаења, за да бидат спремен производ, би рекол, кој што понатаму би се вработиле на пазарот. Тоа што е битно во оваа прилика исто така да го кажеме е дека конечно во Република Македонија почна да се формира тој познатиот триаголник, односно, како што кажа и самиот ректор, значи, паметно партнерство меѓу универзитетите, реалниот сектор и владата, каде што сите заедно работиме за креирање на повеќе вакви технолошки паркови, со што ќе создадеме нови можности за вработување на младите луѓе и ова на крајот на криштата ќе придонесе за намалување на невработеноста во Република Македонија. Заинтересираните бизнисмени можат во период од 6 месеци да работат заедно со професорите и студентите во развој на потребните производи. Има простор за така наречени бизнис инкубатори, сите студенти кои имаат идеја да развиваат бизнис, они имаат своите простори опремени со ICT и најсовремените софтвери, за да можат да создаваат. Исто така има девет простори за девет компании кои, значи, може да се тука да бидат нон-стоп внатре во универзитетот, во технолошкиот парк и кои со помош на кадрот на CST факултетот и на студентите може да развиваат посебни продукти и така да ги таргетираат можните профили на студенти кои би им помагнале после дипломирањето за развој на нивните бизниси. Исто така има разни делови кои овозможуваат исто така сертифицирање со професионални сертификати во ИКТ индустријата. Значи, имаме сите тие хардверски и софтверски потреби. Нормално, технолошките паркови се многу важни, многу важни, затоа што универзитетите во нив не само што инвестираат во овој ресурс и технолошки парк, туку целата инфраструктура од ИКТ што ја има универзитетот, значи лабораториите, high-speed компјутери, сите се ставаат, значи, во располагање на оваа комуникација меѓу универзитетот и бизнисите кои се внатре. Овој технолошки парк е прв од ваков вид во Република Македонија. Се очекува да претставува пример за соработка на универзитетите со стопанството.